Централното претседателство на ДУИ синоќа одлучило да ги даде потписите на СДСМ, но тоа не значи коалицирање за составување на влада, изјави доцна синоќа партискиот портпарол Бујар Османи. Потписите се, вели, дадени за да се деблокираат одредени процеси, односно да се запазат роковите за локалните избори. Во меѓувреме, и за двете опции, учество во владина коалиција или останување во опозиција со давање поддршка на малцинска влада, сѐ уште ќе се дебатира. Значи, за да се почитуваат роковите предвидени во закон за распишување на локалните избори, треба што побрзо да се донесат одредени одлуки, а за тоа треба да се добие мандати да почне со работа собранието. Така да заради тие околности ние даваме поддршка, меѓутоа пак ќе потврдам дека ова не значи договор за коалиција, бидејќи допрва треба да продолжи процес, да заврши оваа дебата за учество или неучество во влада и евентуално доколку одлучиме за учество, тогаш треба да се усогласат програмите. За која од двете опции има поголемо расположение во ДУИ засега не се открива. Дебатата продолжува и викендов, а конечната одлука ќе се знае во понеделник.